Екипата на Роло Тренд го освои традиционалниот турнир во мал фудбал, кој се одржа во општина Карбинци, односно на мултифункционалното игралиште во село Таринци, по повод празникот Света Тројца. Во квалитетното финале натпреварот помеѓу најдобрите две екипи, Роло Тренд Фруктана, заврши со резултатот 3:3, но и по продолженијата од по 5 минути сѐ уште немаше победник. Победникот се реши во пенал серијата, каде екипата на Роло Тренд го освои традиционалниот турнир. Синоќа се одигра и натпреварот за трето место помеѓу екипите на ТАС Комерц против Ѓурѓу Фарм со резултатот 4:3 за екипата на ТАС Комерц. Првопласираните екипи добија и парични награди, односно шампионот освои парична награда од 40.000, второ место 15 и трето место 8.000 денари. На турнирот беа прогласени и најдобрите играчи, Иса Дурмишов од Фруктана и Дарко Алексовски Пеле од Роло Тренд. На турнирот се одигра и ревијален натпревар на фудбалери ветерани.